Никој не смее да се откаже од европската иднина, бидејќи ова е битка за следните генерации кои ќе чекорат овде место нас, но и на перзиските црвени килими во Брисел. Премиерот Христијан Мицкоски бара долгорочно решение за македонските евроинтеграции. Аргументите спремни, куферот со предлози подготвен. Шефот на владата на самитот ЕУ Западен Балкан уште еднаш ќе ја пренесе пораката дека Македонија сака да влезе во блокот, ама доста е од преседани. Сите ќе знаат кои се нашите аргументи, што се нашите аргументи, кои се нашите стравувања, зошто сме загрижени и така натаму и така натаму, и дека сме подготвени да најдеме решение кое што не е решение само за првиот чекор, туку решение кое што ќе не однесе до крај, затоа што ова е решение кое што тие го кажуваат за првиот чекор. Такво решение не благодарам. Откако Словенија и Германија подготвија нон-пейпер со кој се предвидува во пристапниот процес да се намали можноста за вето поради билатерални прашања, во целиот процес се влева нова надеж. Мицкоски порача дека Европската Унија треба да се врати на старите шини, пристапувањето на новите членки да биде по заслуги, да се избегнат блокади поради прашања од минатото и поради желбите на некои политички маргиналци. Мора Европската Унија да се врати на старите шини, каде што ќе шири вредности кои што се темелат на merit-based системот. Ако треба да решаваме прашања од 11-тиот и 12-тиот век и тие да ни се пречка, тогаш имаме проблем. Тогаш никогаш нема да бидеме дел од Европската Унија. Никогаш. Што сакаме да направиме? Што сакаме да направиме, нема никогаш, затоа што ќе имаме две опции. Или да се само себе уништиме, што е лудо, или да се бориме и потешко ќе бидеме дел од Европската Унија, се додека постојат овие спорови. Во пресрет на самитот Европска Унија Западен Балкан, пораките од Брисел се дека проширувањето е најважната геополитичка инвестиција што ЕУ може да ја направи.